Уживајте во слатките задоволства и истовремено покажете ја вашата хуманост на третата по ред интернационална тортијада, која ќе се одржи во сабота во Веро центарот. Целта на настанот е посетителите да купат торти од професионалци и аматери од земјата и странство. Средствата кои ќе бидат собрани од продажбата на тортите ќе бидат донирани за психолошка поддршка за пациенти заболени од карцином, односно на Антиканцер здружение Животна искра. Ревијалниот дел ќе се одржи од 14 до 18 часот, а посетителите ќе имаат можност да ги разгледаат изложените торти и да гласаат за најдобрата според нивните критериуми. Вториот дел од манифестацијата, официјалниот дел, ќе почне од 18 до 20 часот, кога ќе се лицитира и ќе се прогласат најдобрите торти. Од хуманитарната организација Ангелчиња информираат дека ќе се доделува и плакета за најхумана личност. Од оваа година ние како здружение, па све понатака на сите наредни интернационални тортијади, ќе делиме плакета за најхумана личност, која личност ќе одбираме врз основа на тоа што и како има помогнато во изминатата година. Оваа година постхумно таа плакета за најхумана личност ќе припадне на еден наш многу драг, многу близок пријател, соработник и еден од основачите на оваа манифестација, на господинот Божидар Крстевски. Претседателката на Антиканцер здружението Животна искра Виолета Томовска истакна дека е навистина среќна што средствата од лицитацијата на тортите ќе бидат наменети за стартна реализација на новиот проект на ова здружение. Верувам дека граѓаните ќе не посетат, дека ќе биде успешна како изминатите тортијади оваа тортијада, дека од идната година ќе имаат уште поголеми успеси и верувам дека ќе имаме многу поголема соработка. Им благодарам од се срце од име на членките на Животна искра. Влезот на интернационалната тортијада ќе биде слободен, а ќе учествуваат и аматери и професионални слаткари од осум земји од Европа и светот.